Претседателе, колешке Цветанка, ја нема да навлегувам во вашата дискусија за Тутунски и Еврокомпозит, бидејќи тоа се прилепски компании, а воедно и вие сте од таму. Во вашата дискусија имаше загриженост за вработените. Па мене едно, бидејќи доаѓам од Струмица, и едно на мене ме загрижува за вработените во ЗИК Струмица. Сакам јавно да ве прашам овде, до кога ви е платен работниот стаж во ЗИК Струмица, на вас и на позната извршителка од Струмица, не сакам да ја именувам, бидејќи можам во понеделник да ви донесам 1000 книжки на вработени кои го немаат платено ни пензиско, ни здравствено, ни инвалидско осигурување со години. Кажете на вас до кога ви е платено.